Барање за остварување на право од инвалидска пензија може да се поднесе во било која филијала или деловница при Фондот на пензиското и инвалидското осигурување, според местото на живеење на барателот. Потоа, стручната служба врши комплетирање на целата документација и ја доставува до Комисијата за оцена на работна способност. Комисијата за оцена на работна способност врши преглед на доставената документација. Исто така, закажува термин кога барателот треба да дојде на преглед и покрај, значи, проверка на медицинската документација, врши и преглед на лице место на барателот. Откога ќе заврши тој преглед, се носи наот оцена и мислење, врз основа на кое стручната служба во Фондот на ПИОМ, каде што е поднесено барањето за инвалидска пензија, доставува решение во зависност, значи, од наодот, дали е позитивен или негативен.